Подготовките за годинашниот рок спектакл Џој Фест во Крива Паланка се интензивни, а еуфоријата веќе се чувствува. Организаторите финишираат со подготовките, а домашните бендови ги интензивираат пробите. Се бројат деновите и часовите до вечерта која ќе го означи стартот на фестивалот, 20 август, 19 часот, откаде во непосредна близина пред 5 години започна приказната за рок ренесансата на градот во пазувите на Осоговските планини. Организатор на Џој Фест е локалната самоуправа на општина Крива Паланка, а организацискиот одбор со иницијаторите е задолжен за секогаш атрактивниот музички избор, кој од година во година привлекува се повеќе обожаватели на рок акордите. На плоштадот Карпошово востание во сабота ќе настапат локалните рок бендови Машина, Стоп, РГБ, Ареа и алтернативниот рок состав Ван Гог од Србија. Екипирани или реунирани за петгодишниот јубилеен фестивал, поискусните, но и младите музичари неуморно се подготвуваат. Значи, овој бенд е комбинација од три различни бенда и од две различни генерации. Значи, ние сме, како да кажам, значи, една група другари кои што сме свиреле во различни формации, во различни групи во нашите тинејџерски и посттинејџерски години и сега решивме пак да се, нели, да се собереме, да направиме нешто и особено, нели, за убав јубилеј, нели, 5 години Џој Фест, а и едноставно нас не води тој порив за свирење, секогаш го имаме тоа во себе и така. И би сакал да ги набројам: Никола бас гитара, Душан Дуки тапани, Александар гитара, јас сум исто гитара и вокал. И гости што треба да настапуваат, значи, Георгије тука, Ѓоко, Драган, Оливер Стојановски, Тото, значи тој е оправдано нема да настапи. Три бенда, два бенда се од таа наша генерација, кои што сме свириле пред некои 20 години, и еден бенд, значи тоа се бендовите Партали, Апокалипса и нашиот, нели, еве, нашата нова надеж на кривопаланечкиот рок н рол, тоа се Ребелс. Се надевам ќе уживаат, прекрасна е музиката. Па ги очекуваме на Џој Фест. На барање на публиката, чии што апетити за добрата музика растат низ годините заедно со фестивалот, по настапот на премиерното издание, годинава повторно на сцената ќе засвират Стоп, вокално-инструментален состав од Крива Паланка, формиран далечната 1977 година. Истата постава што тогаш била е и сега. Значи, најдовме време да се малку и дружиме, пред се и тоа беше и мотивацијата, да има дружење не само меѓу нас, туку и со сите учесници, посебно со овие млади генерации што доаѓаат и нови сили во рок музиката, посебно паланечката сцена, што гледам нуди нешто, заживува и така што тоа е за нас, можам да кажам, и една чест, освежување во секој поглед. Организаторите и музичарите се солидаризираа со сѐ уште актуелните случувања по природната непогода во Скопско. На отворената сцена ќе музицираат, со апел присутните, кои се очекува да бидат во досега најголем број, да донираат, секој според можностите, на пунктови кои ќе бидат поставени од волонтерите на Црвен крст Крива Паланка. Забавата е предвидено да трае до раните утрински часови, за што ќе биде задолжен познатиот диџеј Гоце. Со оглед на ова, Крива Паланка викендов е неодминлива дестинација, а сѐ што ви е потребно е насмевка и добро друштво.